На затворена седница на влада, директорот на Агенцијата за национална безбедност Виктор Димовски соотче за тоа на кој начин е дадено позитивното мислење за давање државјанство на Онишченко. За тоа што Димовски зборувал нема да се изнесува во јавноста, а не се знае ниту дали ќе биде донесена одлука за одземање на државјанството на контроверзниот олигар со украинско потекло. Премиерот Димитар Ковачевски вели дека информации од затворена седница не се споделуваат. Денес имаме затворена седница на влада, на која што директорот на АНБ ќе информира за сите детали во однос на тоа како е издадено тоа државјанство, односно како се обезбедени позитивните мислења. Понатаму тоа не можам да коментирам со оглед на тоа дека од затворени седници на влада не може да се даваат информации, бидејќи тоа е тешко казниво кривично дело. А во петокот исто така на затворена седница Димовски реферираше пред пратениците на Комисијата за надзор над работата на АНБ, при што се случи инцидент кога во моментот на неговиот исказ на седницата протече аудио снимка на YouTube каналот на Собранието. Председателот на Собранието Тала Џафери тогаш ја прекина седницата на комисијата, но не се знае кога ќе продолжи. Џафери денеска потврди дека комисијата и натаму останува суспендирана, се додека не се утврди кој е одговорен за безбедносниот пропуст и дали е тоа ненамерна грешка или се работи за прислушување. Се уште се чека што ќе покаже истрагата од МВР. Треба да се утврди како се случило тоа и дали е тоа случајно од човечка грешка или некој од надвор прислушкувал. Ние немаме соодветни капацитети да направиме таков стручен надзор и поради тоа истрагата ја спроведува МВР. Од ВМРО-ДПМН се сомнева дека овој инцидент со пренесувањето на аудио снимка од седницата на YouTube каналот на Собранието е намерна за да се заташка целиот процес на сослушувањето. Оттаму бараат Димовски да си даде оставка за скандалот со Онишченко, а не да чека да биде испратен на амбасадорската позиција во Франција. Јас се сомневам дека целиот инцидент во петокот беше инсцениран. Затоа што немаше друг начин да се спречи работата на соодветната комисија за надзор, освен да се инсценира инцидент, председателот на Собранието, кој што е владеачкото мнозинство, вели дека нема да продолжи комисијата, која што ја води опозицијата, се додека не се заврши истрагата и извештајот, која што ја води Министерството за внатрешни работи, која што ја води министер исто така од владеачкото мнозинство, па теоретски може истрагата да трае 2 години и тоа значи дека 2 години нема да има комисија. Премиерот Ковачевски деновиве рече дека смена ќе има на директорската позиција на АНБ, каде што е сега Димовски, но не поради одговорност за скандалот со Онишченко, туку затоа што шефот на безбедносните служби чека да замине на амбасадорската функција во Париз.